На генералниот спонзор Моцарт Бет Онлайн, без кој што ова шоу немаше да го има овој квалитет. Концептот на оваа емисија е повторно ист. Имаме две натпревари, каде што во првата авантуристичка игра се натпреваруваат трите општини, каде што една ќе отпадне сигурно. Потоа идеме во вториот натпревар. Ајде да видиме што правиме. Колку деца сакам да имам? Над три. Дека ништо не ви е јасно од најавата на Петар, ама ајде да ви ги скратам маките и да ви објаснам во кратки црти. Имаме три општини, се натпреваруваат во две игри. Трите општини играат само во првата игра, оние кои што ќе бидат подобри одат во втората игра, која што е важна за победникот од оваа епизода. Оној кој што ќе победи оди директно во полуфинале, второ и трето место ќе видиме што ќе прават во четвртфинале. Но за да стигнеме до тоа, прво треба јас, Петар и Стефан да изиграме онаа мини игра во која што ќе имаме опција да бираме со која општина играме. И најважно од се, дека и оваа епизода се снима во... Кажи бе, што сакаш да кажеш? Да види. Шо ви е јасно сега, демек он е поарен од мене. Веќе размислам да му скратиме од платата. Не, ама право беше човеков што кажа дека треба позади да биде, ама нема врска. Ќе го правиме муабетот. Важно е дека и оваа епизода ја снимаме на местото на Скопје контејнер терминал, односно на Blue Bell складиштето, кое што благодарение на нив Да видиме што правиме. Прекрасно општина Аеродром. Иако важи за една од најурбаните општини во Република Македонија, што по Петрески. Добро. Успеси и шампионски титули. И додека локалната Овде ги најавуваат, опа, чекај. Мене ми е чест и задоволство што ќе ја најавам третата општина која што ќе Димовска, 30 години, тренер и сопственик во X-Fit Битола. Колку време си тренер? 6 години веќе. А кросфитер? Околу 10. Многу емотивно. Ајде да видиме што правиме. Можам да бирам, меѓутоа оваа епизода сакам да ги прашам. Општина Битола, зошто би ве одбрал вас? Не, не бирај уопште, рече му, жити мене. Сакаш да те направиме битолски зет. Ама јас сум веќе скопски. Ништо! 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 Не го познаваат човек. Општина Битола испаѓа. Одиме понатаму, општина Штип. Чека, овде се двојат по тимови, а? Ќе ме ставеше, брат, у незгодна ситуација, да знаеш. Добро, добро. Доста. Но да внимаваат да се движат само на обележаните места. Или ја ви се падна вас, Еве. а мислам дека нема да им биде лесно на овие. Ако Колку не убедно веќе Ајде! Првата игра се состои од неколку фази. Играчите е потребно да ги пренесат сидлите до одредено место, употребувајќи два железни лоста, но да внимаваат да се движат само на обележаните места на дрвената платформа. Циглите се носат до обележаното место, потребно е да се искршат и внесуваат во бурето во кое има вода и епрувета. Потребно е да се земе епруветата во која има четирицифрен код, со кој се отвара сандакот во кој има парчиња од стожувалката. Играта завршува кога играчите ќе ја наместат стожувалката целосно, но и правилно. Добро. Три, два, почнувај! Оваа игра е изи. За мене ова е изи, екстра изи. Сам треба да ја правам. Ама добро, сам. Не смеете да паднете, пази! Одлично, браво! Вади, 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 вади. Ајде да видиме. Ајде, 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 ајде. Ама тоа полигоно Uzi Games да направиме. Ќе направиме, ќе направиме. Не смееш да паднеш. Пушти. Пушти. Ајде. Добро, добро. Добри се. Пази, Димитрие. Пази на линија, па овој пај. Не, брат, не! Дај ми рака мене! Малце касните, малце касните. Побрзо, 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 ајде, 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 ајде. Носи! Ез, ез, а зашо овие не смеа да носат, додека овие носат? Као мораше прво сите ги, да, добро, вајда се тоа правило. Добро, добро. Ја би ги исфрлил штатиците, само да успорувам. Колената и така ми се петал направени. Добро. Значи, не можат да продолжат на следно ниво додека не ги донесат сите цигли, окей. Окей. А зашто не ги ставија сите, што е работа? Многу inefficient играат, окей. Окей. Ајде, малце, ајде! Зашто не ги ставија сите на ниво? Зашто уопште ги носеа тие? Или не смеат по поише? Вајда не смеат по поише, по четири смеат. Не ги сфатив убаво правилата. Аха, не иде со поише, јасно, јасно. Значи по четири. За ова да се влече, го фаќаш ланецот, го замоткуваш околу тебе и тргаш као коњ нанапред. Не се влече со гзечки. Или тоа не смее, не сфаќам. Ајде. Ама ова е без тркала, аха, значи тешко е, има фрикшн. Јасно. Е, сега замислете. Вие треба да се вратите назад, 12 се доволно. Не се враќате на другите шест. 12 се доволно. Замисли сите да се замотаа, и да тргнат као коњи напред. Ќе го извлечат као млада невеста низ врата. Добро, верувам дека е тешко ова, пошто нема тркала. Ајде, момци, Штип се гордее со вас. Добро, добро. Гзечки е потешко, чичо. А, тоа викам. Као коњ, брат, да се наведнеш напред и буткаш. Мај со токмакот направи пепел и само фрлај. Истата тежина. Добро, кршат ова прават. Е, добро е да си има девојче у тимот, зашто им се потенки рачињата. Тоа е добро. Сега се враќаат назад да ги отворат овие слаганициве. И сега треба да наредат слагалка. Не, не. Без вртење. Тоа е тајм. Уј, 8 сат, кога фати 8, бе? Абе, ми летна времето, луѓе, ами сте, бе, 5. Вака ми летна времето. Ау, со фудбалов, што сум направил? Пичка на Петар мора да потукаме. Не знаеш што ќе се деси на сцената. Најтешко вагон, напред таму. Вагонови се. Вагон, а? Влечењето ми беше најтешко, пошто надвор температурата е 30 степени. Е, што ти значи? Што рече? Чекај, чекај, што рече? Најтешко. Најтешко вагон, напред таму. Вагонови се. Вагон, а? Влечењето ми беше најтешко, пошто надвор температурата е 30 степени. Е, што ти значи мала рака да имаш? Вагон, а? Влечењето ми беше најтешко, пошто надвор температурата е 30 степени. Е, што ти значи мала рака да имаш? Влечењето ми беше најтешко, пошто надвор температурата е 30 степени. Што ти значи мала рака да имаш? Влечењето ми беше најтешко, пошто надвор температурата е 30 степени. Е, што ти значи мала рака да имаш? Влечењето ми беше најтешко, пошто надвор Не, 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 чекај, чекај. Морам да сфатам што збори. Како се? Стој, стој. Ми беше најтешко, пошто надвор температурата е 30. Напред таму. Вагонови се. Влечењето ми беше најтешко, пошто надвор температурата е 30. Што ти значи мала рака да имаш? Како се фротна? Чекај, чекај. Чекај. Застани. Стој. Кај е playback speed? Стој. Не знаеш што ќе се деси на сцената. Најтешко вагон. Температурата е 30. Е, што ти значи мала рака да имаш? Влечењето ми беше најтешко, пошто надвор температурата е 30. Е, што ти значи мала рака да Не можам да разберам што збори. Мислам, не јадам говно, стварно не можам да разберам. Имаш. Како се фротна? Чекај. Е, што ти значи мала рака да имаш? Влечењето ми беше најтешко, пошто надвор температурата е 30. Е, што ти значи Значењето ми беше најтешко кога ја протна, шо? Ау, друже, добро, мислам, не хейтам, не, него многу брзо го изговори тоа, не. Не е хејт, да се разбере. Ја не можам да дишам. Ау, The Real Slim Shady. Ајде вториов тим да видиме кросфитери, мосфитери. Не знам, вака од страна делуе лесно, искрено. Ама ова е тимска работа. Не бе, не е хејт, стварно не е хејт. Ми беше најтешко. Браво, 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 зад линија, зад линија, зад линија. Зад линија, оди зад линија, зад линија. Добро, носат сега, прават тајмер, тајмер, нема тајмер. А, намерно не го кажуваат тајмерот, за да видиме дали ќе ја видат ова. Аха, добро. Лечењето ми беше најтешко, оти времето надвор е 30 степени. Браво, алал да ти е, чичо. А веќе носат. Ама не е фер. Стефан им кажа колку се доволно и сега не ги префрлаат овие сите, значи пократко време ќе има. Тоа не е фер. Не требаше да им каже. Можеш вака. Добар гол! Не требаше да им каже. Бегај, бегај, ајде, заборави ја, оди. Фрлете бе тоа. Добро. Почекај ме. Ајде сега. Е! Ова е попаметна тактика. Абе, свртете се, контра! Лечи! Уште малку имаме! Уште малку! Земете поен. Девојка гази реално, ма добро, оваа цел живот тренира. Не е вака, е вака треба. Може ти преку рамо да префрлат, да има нешто да, не знам како да ви објаснам, да се фиксира ланецот. Значи, и вака да го фати преку рамо и да го завлече надоле, само да се фиксира, да не треба да го држи. Вака е многу потешко. Не може цело тело да го користи. Може да не смеат, бе, како не смеат? Треба на еден, два, три, сите заедно тргаме. Супер! Ќе се замотаме сите околу поеднаш, не разбирате? Дојди напред! Пак, лави, пак! Еве ги, е, за ова зборам, еве ти, за ова зборам. Гледаш колку е поедноставно. Гледате дека смело. Стави унат. Добро е рушење, давај, давај, давај. Иначе џабе мават со токмакот, цигла најубаво се крши од земја. Пау! Ајде го лифт. И тоа е паметно, и тоа е паметно. Пробај да го земиш. Не, ќе се загуби. Уце. Чекај, видиме кој го извади девојчето, бе. Трчај, Саша. Не. Перо. Ајде да видиме. Добри се, добри се овие. Овие се битолчаните. Јас мислам дека имаат подобро време, ама затоа што нефер знае колку цигли точно треба да донесат. Иако им се скрши една па враќа. Земај! Си за почеток. Не знам, ја мислам дека имаат боле време. Добро, што? Долу, ево го долу. Еј! Ова? Не, таму до вас, дај ми тоа. Стоп! Не, не. Стоп! Добро, плюс 2 секунди, 3. Не кажи. Браво. Браво, што е тоа? Душа не испадна, бе, да му. Значи, кој ја смислил оваа игра? Ти да му ево, е. Иначе Петар ги смисли игрите, овој со брада. На двојка, не на четири. Ајде сега тимот на црвено. Штом Лазаров игра тука, губат 1-10. Еден за сите, сите за аеродром. И да загинам, јас срцево. Што? Ајде, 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 играј, играј, не дозволувај да ви прават. Што правите, бе? Од една страна, бе, ало! Паметно, паметно, полека. Ајде, убрзајте малце. Чекорот, чекорот, синхронизирај го. Браво, браво, браво. Враќај се назад, ајде. Со се тие, врати ги назад. Сфати дека треба надвор да излага. Не мораш преку тоа. Ајде сега. Ама ме туркаш, ме туркаш навака, не ги фаќаш. Ваква. Не, не ги држи на, не ги држи на крај. Израмнете ги шипките. Нема, не се синхронизирани, брат, тежината не им е. Полека, полека, полека. Ајде, дај се смени, дај се смени. Леле. Шипките, израмни ги. шипките. И ова беше на излез, а? Добро, ова ќе го простите. Ова ќе го простите. Ова е простено. Леле, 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 катастрофа. Не истите. Не, дај, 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 дај. Абе, не истите, бе. Ова е... Назад, назад. Леле, катастрофа, друже. Стави една. Горните ќе ги земеш? Горните, горните. Ајде. Зашо вака? Пази да не паднеш, да. Пази. Оди, оди, браво, браво, браво. Абе, Маријана ви го убили обратно. Назад, тикни, назад, назад. Погледа, брат. Тоа е тоа. На, Добра, добра, добра. Добра. Не стапна, добра си, добра си. Добра си, одлично. Идеш. Куќа ќе те викам. Добро, овде се добри, носат по поише од еднаш. Цигли се многу тешки за носење, чисто да ви кажам. Боли на рака, сечат. Шара, шара, општина. Ова е смрт. Овие се до сега Ова не е добро. Многу. Ова не е добро. Срамота. Знам дека очекувавте. Ај, ај, ај. Чекај, земам воздух. Сите ли се? Ево уште двете позади. Стаа таму. Толку, три, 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 три. Готово. Ево таму. Ја прв, ја прв, ја прв. Ало, ваму, ваму, ја прв. Леле. Оди, оди, оди. Оди! Оди! Ајмо! Вече, уште малце. Леле, брат, не можам. Уште малце. Уште малце. Уште колку, бе? Уште малце. Ајде. Фокуме. Дај, ја прв, ја прв. Не можам. Ако идеш прв, идеш да изгинеш, бе, друже. Ќе гризам со заби по шиниве. Е, така. Напред, Синџи, фаќај. Оди, бо. Да, не можам, жени се. Доста, бе. Доста, бе, не можам. Ве молам, ве молам, еј. Три, два, еден. Ајде. Ама не можам сам ве све напред. Дојди на линија, полесно ќе ви. Еј, дојди на линија, веруј ми, дојди на линија, полесно ќе ви биде. Тие ланецот таму го. Ајде, бе, стани, ајде, за 5 минути завршува играта, стани, ајде. Ај, види го шо направи. Види ми, брат, остави. Теретана, чичо! Лазаки! Сега! Сега! Ајде, Лазаров! Епик фейл! Ај, се прошета! Он е добар за да брчка у водава, е? Само што реков. Само што реков. Ај, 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 ај. Ама стварно не му е добро. Сега кога го гледам, ја мислев се заебава, стварно не му е добро. Земи го. Ајде, земи ја, земи ја. Ајде. Луѓе што идат у теретана не е за тоа дека не вежба. За да решавате сите треба да Теретаната не ќе вака. Теретаната е фиксен спорт. Мускули не ти вредат. Да е уместо као стронгмен, ово е 90% кардио. Тука ендюренс, врска нема ова со теретана. Снимај си подкаст, бе. Заглави на нулата, јеботе. Лале, не можам ни да отворам. Чекај, не. Крцна нешто, чекај. Повлечи, повлечи. Главото не ти е на нула. Главото не ти е нула. Заглави, дај токмакот. Бам, бам. 2506. 2506. Ајде, ајде, ајде. Ајде, видиме. Второ, доле. Значи, ја мислам дека се едно 10 минути дека касни. Ми едно тука. 10 минути. Едно у средина. Ојде тука. Викате, шо направивме? Ау, човече, ја очекував. Негативен рекорд слушаме, да. Негативен рекорд. Сонцево. Е, ја умирам. Ви кажам, Ја умирам. Секој ден кафани ова ви го прават, немате воздух. Дајте ми кислород. Има ли спас за мене? Умрам ли? Не умираш, ајде. Фала многу. Поживее Господ Систина. Маре, идем пус. Е, ја да сум тука ќе му правам. Вечно ја памјат. Благодарам, ме вративте у живот. Вечно ја. Сметав дека е волку тешко. Јас се извинам на моите сограѓани од општина Аеродром што ги разочарав и реално екипата ја разочарав, што се надевам дека сепак има некоја магија и ќе бидам втор. После долги три натпревари дојде време да видиме кој ќе биде прво, кој второ, кој е трето место. Првиот тајмер го знаете, односно на општината на Димитар. Која општина бевте, брат, заборив. Ти не си тука да мислиш, не. Доби за жифтови. И на Димитар. 3 секунди е разлика помеѓу првата и втората екипа. Трета екипа овој пат Аеродром дефинитивно со 19-16. Тоа е. Добри се, испод пола сат. Со 14-48 Битола второ место. 14-25, прво место. Крај, готово, нема потреба. Крај се. Добре, добре. Ја мислев битолчаниве ќе тепаат, пошто им беше полесно, ама изгубија на враќањето на цигла. Дали ова реално дека мрж бе таму бе преваранте бе. Сними му ја фаца. Не, види го, стварно е исцепен. Ама да ти кажам нешто. Убав. Не е толку лошо. И ја прошла да изгуби, брат, да знаеш. Уште 10 емисии има. Добро, бе, брат, сега не ми правете вака срамота пред луѓето. Не си, не си, ама не можеме тројца да влечеме ние. Дали за сна, битолска, дали за бастармајлија. Толку години те познавам, Жими, се ти кажувам, то Види, и ја кога би бил у тим, освен за фудбал, Стефан не би сакал со мене да би. Знаеш шо е? Ќе си добиете по еден шампон. Зашто би имаше Стефче кислород, се прокува. Тур 21 за физички напад. Шо му доделија папуча? Ова е за жени. Сакаш да се смените? Не. Ау! Низок удар под појасот. Подаеме рака. Ќе ми подаеш? Четвртфинале, значи ова не е крајот за мојата општина и за нашата општина, но има Изгейт, здрава станица, изборот на тоа реклами дома. Внимаваме, до линија. Спремни ли сте? Чекај, шо прават, шо прават? Рунда 1. Чекај, шо прават? Има уште. Оп. На здравје. И како што може да видите, драги наши пријатели, а се такмичат кој е прв, аха. Во финалето, но пред да играме втората игра во која што ќе се одлучи кој е победник од оваа емисија, мораме да упатиме голема благодарност до Мамут, кои што беа задолжени за сите реквизити и ни помогнаа во материјалите за самите игри. Дојде време Петар да ме поправа у зборење ќе се. Играта е класично влечење на јаже, али во овој случај ланец. Играме исто како прошлата на две добиени. Чекај, сега играме сите четворица или како играме? Не, два против двајца. И ја и ти да играме еднаш. Со кој ќе играш? Јас играм со појакиот пол. Јас и ти сме. Може? Сега го. Рунда 1. А, тепа, зелениве тепа. Не, тепат. Девојка вежба, се гледа дека ви бицепс, трицепс, квадрицепс. Чекај, нели? Правилата во финалната игра се многу јасни. Никој од играчите не смее да ја премине црвената линија која што им стои пред нозете. Исто така, победник е оној кој што ќе успее вагонот да го пренесе низ целата црвена линија. Внимаваме, до линија. Спремни ли сте? Ајде! Дали сте спремни? Ајде! Три, два, Битола еден, тепа тука. Почнувај! Е така, закопај петите и ќе иш. Не, бе, не, Битола тепа, бе, нема шанса. Три, четири, пушти малце. Попушти ги да изгубат футинг и гап. Џап. Три, четири, плеши. Е така. Три, се, ајде. Нема се виде, брат. Ајде, мачно беше. А! Оди вагонот, врзи го! Тоа кажеш бе, мајмун еден, да не си е Со оглед на тоа дека девојката од Битола вежба, Она од позади влече, брат, со една рака, овој стои. Димитар требаше да земе најјакиот што е сите Димитар не девојче. Добро поминавме, имавме добра тактика и очекував дека ќе победиме во овој круг. Сметам дека играта беше доста интересна. Противничкиот тим има повеќе среќа и сила нормално. Нема среќа, Кој е крив поише затоа сила. што изгубивме? Секо Димитар. Еуфорија во Моцарт. За време траењето Тука преку рамо не смееше, мислам дека. Можно е да го добиеме победникот на ова. Со еден клик, биди победник. Ајде, бе, бриши ти. Еј, клик ми. Ајде, самиот Стефан финиш и можно е да го добиеме победникот на оваа втора епизода, а тоа да биде Општина Битола. Но тоа не значи дека Општина Штип би изгубил. Што се случува? Во овој момент, ако Општина Битола победи и е 2-0, епизодата завршува. Но ако Општина Штип победи, тогаш е 1-1 и ќе се решаваат во третата игра. Три, два, еден, старт! Држи, држи. А, ништо. Не, не, не. Ајде, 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 тука се, држи, држи, држи. Ладно те, држи, држи. Чекај. На раце се ослонија. Гледај, битолчаниве се на нозе. Гледај дека се потлекнати. А овие од Штип се ослањаат на раце. Нозете се секогаш посилни. Тоа е тоа. Интересно било. Интересно било. Добро е. Ама има нешто уште поинтересно. На лагата и се кратки нозите. Порано или подоцна, вистината ќе си исплива на површина. Таа е како шило. Ќе боде, ќе боде, лево, десно, напред, назад и на крајот ќе исплива. Таа мора да исплива на површина. Да повториме. На лагата и се кратки нозите. Порано или подоцна, вистината ќе си исплива на површина. Таа е како шило. Ќе боде, ќе боде, лево, десно, напред, назад и на крајот ќе исплива. Таа мора да исплива на површина. Е така. Да се разбереме, да знаете, чисто да ви кажам пред крај на стримот.